Рекорд во потрошувачката на вода е регистриран вчера во источниот регион. Во одредени периоди од денот, системите беа со максимална искористеност, па просечната потрошувачка од околу 1000 литри во секунда вчера беше зголемена за речиси 30 на сто. На овие горештини потрошувачката секоја година се зголемува. Пикот кој што го достигнавме преку текот на викендот, сабота и недела, значи, испорачани литри у секунда, 205 литри у секунда имаме испорачување на водата, каде што нашиот капацитет кој што го имаме во комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани ги задоволува истите потреби. Се зголема потрошувачката некаде околу 30 до 40% во овој период. Сега, на пример, јуни месец, јули месец, додека во август месец, кога имаме, кога се враќаат нашите станувници кои се во странство, имаме зголемена потрошувачка до 50 на сто повеќе од другиот период. Иако засега системите се стабилни, прашањето е до кога јавните претпријатија ќе успеваат да работат на максимално ниво и да ги обезбедуваат сегашните количини на вода. Генерално, значи, немаме никаков проблем. Дунавскиот капацитет ни е стабилен, сите пумпи се во функција, имаме резервни пумпи, препумпните станици, истите се сите во функција и за сите имаме резервни пумпи набавено кои што ни стојат, така да мислам дека не се очекуваат некои поголеми проблеми. Независно од зголемувањето на потрошувачката на вода, резервоарите се полни и водоснабдувањето на територијата на општина Пробиштип е стабилно. Но сепак сакам да апелирам до граѓаните за рационално користење на водата. Од овие причини останува апелот кој овој пат треба да биде сватен најсериозно, бидејќи дел од граѓаните поради туѓа несовесност сигурно ќе останат без вода. Дополнително, јавните претпријатија организираат контроли за начинот на трошење на водата.